Илина Донева, средно општинско училиште, Лјупчо Сантов, Кочани, втора година. Са нека дан лјануа, компе вуалезе туал. Само во темнината може да ги видиме звездите, рекол францускиот нихилист Албер Ками, кој патал од депресија. Стојам овде пред вас и мојот поглед талка по вашите лица. Сите делуваат нормално, не откривајќи многу. Некои со насмевка, може би дури среќно. Но колку од вас во моментот водат борба во себе, знаете единствено самите. Длабочината на нашата личност не може лесно да се открие и да се видат најмрачните тајни сокриени во нас. Колку често сте виделе интровертност, меланхолија, непродуктивност, недостиг на мотивација на нечиј лик, а сте помислиле дека сето тоа е нормално во денешно време. Колку пати луѓето со насмевка ги поистоветувате со среќа? Дали знаете дека тоа се главните индикатори и симптоми на нарушено ментално здравје? Статистиките велат дека ментални расстройства, како депресија, анксиозност, шизофренија, се се почеста појава низ сите генерации. 264 милиони луѓе засегнати од истите, од кои дури 60% не добиваат никаква медицинска помош. Ова не е само бројка или обична статистика. Ова е човечко страдање, болка и агонија. Не само за самите себе, туку и за нивните семејства, за општеството, за сите. Да ве прашам, колку фондови постојат за нега, заштита или едукација на менталното здравје во Македонија? Предпоставувам дека одговорот кај секој е ист. Но дали знаете дека посегнувањето по својот живот е една од водечките статистики за морталитет во нашето општество? Посета на психолог те етикетира за луд човек. Луѓето почнуваат да бегаат од тебе, не бара имаш си паница. А родителите се срамат да бидат видени како го носат своето дете во психијатрија. Знаете колку луѓе загубивме само затоа што ни беше побитно соседите да не не видат како влегуваме во болница за да земаме професионална помош. Колку живот изгасна, колку води ги прегрнаа последните секунди од нечиј живот. Колку символи беа доволни да скасне едно човечко битие. А оние што останаа без своите најмили, без татко, без мајка, без сестра, без брат, без пријател. Како тие да ги лечат длабоките рани изрежани со спомени? Тие безпомошни луѓе со животно кајање, обвинување кон себе, облејани под животна травма. Ваквите загуби се како камен во душата. Тежок за носење, но уште потежок за заборав. Познато ви ова чувство, верувам дека некој од вас го има доживеано и живее со него. Добиваш вест, но твојот одбранбен механизам се уште не сака да верува во тоа. Почнуваш да добиваш епизоди на шок, прелиан во огромна, огромна тага. И се мешаат и гневот, и бесот. Пустош во душата, неизлечлива рана и само слики спомени. Се чувствуваш безпомошно. Веќе и денот станува мрак. Веќе и животот ти станува црн. Се прашуваш, вреди ли да живееш? Но длабоко во себе знаеш дека и да умреш, ништо не можеш да промениш. Се поради недоволната емпатија и едукација на општеството. Да се срамиме. Ги заборавивме мајката и ќерката што се фрлија под воз. Се сеќавате на старицата од Добрушево, чиј живот скасна во пламен од бензин. И заборавивме сите оние за кои јавноста беше само известена, а оние за кои воопшто не сме слушнале, ниту прочитале. Зарем на тие семејства болката е помалку вредна, зарем нивната рана е лечлива. Кога ние, драги мои, на сето тоа гледаме рамнодушно,
и воопшто не действуваме, знаејќи дека утре на нивно место може да биде некој наш близок. Оставаме оваа стигма да се темели недостатокот на ресурси, недостатокот на образование, додека менталното здравје го тргаме на страна. Бидејќи секогаш имаме поважни проблеми. Па каде исчезна сета човечност, добрина и емпатија за која се зборува секојдневно? И гневот и горчнината што ги вкусувам сега в уста. Не се милостливи исто. Спремни се за промена, како огнен вик се револт против рамнодушността кон самоубиствата. Да интервенираме на време. Секоја секунда е вредна. Секој збор подршка е мог. Секој човечки живот е еднакво вреден. Одземањето на својот живот не е решение. Никогаш и не било. Посета на психолог не е срам, туку само почит. Запомни, само ти си владател на својот ум. Ослободи го или остани роб, бидејќи само во темнината може да ги видиме звездите. Са нека дан ле нуа, компе вуалезе туал. Ви благодарам.